Ваквото нивно однесување, нормално како последица, го има и ово денешното. Некој треба да плати цена, владата треба да плати цена за разочарувањето кое го имаат граѓаните на Северна Македонија. А таа цена и треба да се плати преку прогласување, оставка како прво, и прогласување на избори. Предвремени парламентарни избори и на тој начин граѓаните ќе проценат. И точно ќе се знае дали вината беше тука внатре или дали вината е негде надвор. Не е надвор, бидејќи секој услов кој треба да го исполниме за членство во Европската Унија, пред се, тоа е во полза и во добробит на граѓаните, на институциите на државата, на демократијата и на правната држава. Бараме премиерот да дава оставка,